Радиовизија ви представува Ноќен експрес, втора сезона, секој понеделник и среда од 21 до 22 часот. Радиовизија Ноќен експрес на канал 77. Следете не на facebook.com/канал77 и twitter.com/канал77. Ноќен експрес гледајте го на канал 77.mk/youtube. Радиовизија. Реклами. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Добро вечер. И заедно. Одлично, ова е, значи, ветува добар почеток на емисијата, секако и незин тек и крај, кулминација, сите работи. Кој знае, може добар печуток, лош крај ќе се. Радиото е слобода. Синоќе 25 години, канал 77. Нека име со свеќе, нека е честито. Многу е 25 години или малку е? 25 години, четврт век. На 25 години порано или се женеа или завршуваа факултет, па се женеа, така, или се мажеа. Па критично е тоа, значи, војска претходно. Или ако задостиш, имаше фора до 27 години да се заврши војска. Така беше важно. Така, критични се тие 25, ако ги поминеш, тогаш си, си во сребрена свадба. Ако си заедно во заедница некаква, тоа е сребрена свадба. Са, вознията, темата просто... која ни е денеска? Темата е правдата. Дали е таа достижна или недостижна за малиот човек? Кои се малите луѓе? Малите луѓе, предпоставам дека, дека тоа е некој пежоративен назив кој што ете заживува во јавноста за оние кои што немаат врски, немаат доволно пари, немаат како да стигнат до добри адвокати, добра одбрана, како да ги поминат и лавиринти на правниот систем, на бирократијата, за да остварат некои права или да реализираат некоја обврска која што им... Ајде да парафразираме малку, дали е достижна правдата за големите луѓе во Македонија? Или дали правдата стига до големите луѓе? Може би е по-добра формулација. До сега не. Вицовите и... Не, вицове, вистина. Како викаат бугарите, што не става с пари, става с повечко пари. Не, обратно. Значи, малите луѓе не може да дојат до правда за некое дело, за некоја нивна судбина и така натаму, за некој греф што не го сториле, а правдата не може да дојат до големите луѓе. Заради тоа што се големи, заради тоа што се мокни. Еве сега ова е прашање или дилема за нашите гости. Каде е ке стигнеме до СЈО Торов? Дали се согласуваш, Торов? Иако сите се еднакви, меѓутоа во практиката помалиот човек има помали шанси да оствари правда кај нас. Иако не би требало така да е. Во твојата адвокатска кариера си бранил, според тоа што го знам, речи си исклучиво мали луѓе. Си нашол ли некој голем така да, да го браниш или ги избегнуваш? Па, некојаш проблем е, а, мислам, големите луѓе немаат некојаш проблем со правдата, бидејќи на директен начин остваруваат, така да некојаш воошто не стасуваат до судови. Ја користат својата моќ да ја решаваат вонсовски работите, така да единствено... Нема ли потреба да одвокат? Па, има потреба, меѓутоа работите во огромно ги решаваат вонсудски, ја користат својата моќ, така да кога дојдат на суд, веќе тоа некоја формалност повеќе. Меѓутоа и големи луѓе паѓаат во немилост кога се настанува то промени во силите на моќ, па некојаш биле моќни луѓе со страшни моќ, сум бранил такви луѓе кои подоцна паднале Стануват во немилост, да. И тогаш дури и семејството, фамилијата ги избегнува кога се во таква состојба. Единствено што наоѓат помош е во адвокатите. Тук дори има стигма која веќе падне човек од моќ од вас или од која била позиција, да поотсна го избегнуваат сите, да сите што мислеа дека може да му помогнат се тргаат од него, му остануваат само адвокатите. Чи луѓето се немилосрдни, те обожуваат која си моќен? Да. Наредниот ден веднаш или наредниот час попадот
не те познават. Да, имало такви состои. Гоце, јасна. Не би сакал... Овие дилеми што ги отворихме на почеток. Да ги дефинираме. Малиот човек и правда. Кој е малиот човек? Малиот човек е невидлив човек. Малиот човек е стариот дедо со кој се разминуваме на пазар и кој што нема да го приметим. Малиот човек е жената која што работи во конфекција за 7000 денари и плата. Малиот човек е ромска етничка припадност која што сака да патува во Србија во посета на своји роднини, кои што од граници ќе му кажат ти не смеш да изврши државата. Така да во основа, малите луѓе се луѓето кои што ние не ги гледаме во обществото. Е сега правдата. Правдата постои и произлегува од концептот на еднаквост. Правдата постои за да надомести нарушена еднаквост. Значи, некој кога некому направил зло, тогаш настапува правдата со цел тоа зло што веќе е настапено да го нема. Така да според мене правдата на големите луѓе во моментот кога тие се големи, правда не им треба. Тие имаат моќта. Правдата е потребна на малите луѓе со цел да се надомести таа разлика која што постои поради најразлични причини, општествени, социјални, семејни и слично. Поради кои што тие луѓе се нашли таму каде што се. Јасно. Па јас би дала пример за мали луѓе кои дојдоа пред некое време во нашата канцеларија да побараат правна помош. Тоа беа брачен пар, сопругата беше, ми се чини, глувонема, тој беше слеп и беа одбиени за право на социјална помош, парична. И нема никој да им помогне? Тука се млади правници. Па има повеќе граѓански организации кои се овластени сдруженија да пружаат предходна правна помош. Имаме закон за бесплатна правна помош и ни останува можност да поднесеме барање до Министерството за правда и да ги посоветуваме граѓаните кои се нивните права. Радио Визија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Мене ми е прашањето како воопшто се случува луѓе во таква состојба некој во институциите да ги одбие од нешто што по закон би требало автоматски да им следува. И дали за тие луѓе, бидејќи клучен сегмент во невладењето на правото, се токму тие луѓе кои што кршат закон дури и на вакви очигледни примери. Каде е нивната одговорност? Каде е нивната одговорност? Па видете, ајде да кажеме примерот што го спомна јасна, кој што е најчест што дојде кај нас до канцеларија. Социјална помош. Има во тие неколку одредби во тој закон во кој што на најобична административна пречка, поради кој што луѓето ќе пропуштат да поднесат некој документ на време, ним ќе нема да им биде дадено право на социјална помош. Или како најклатантен пример што се случи минатата година. Министерството за труд и социјала си донесе еден правилник со кој што кажа: сите лица кои што примаат средства преку Вестерн Јунион и брз трансфер на пари нема да имаат право на социјална помош. И како такво тоа си е помалку или повеќе во ред одредба. Имаше ситуација кои што некој прима по 1000 евра од странство, а има социјална помош, што не е фер. Не е, што се случи? Министерството за труд и социјала и центрите за социјални работи овој правилник го применија за примени средства во 2013 година. За тие што се не се правници или што е општо познат принцип дека има забрана за ретроактивно дејство на прописите. Центрите за социјални работи со таа примена, претпоставувам поради буџетски имплицирани причини, одлучија да им укине на социјална помош на повеќе од 300 луѓе со примена на пропис над нешто што се случило пред тој пропис да е донесен. Така да, кои се причините во однос на тоа се најразлични. Во конкретен случај претпоставуваме дека се работи за штедење на буџет. Добро, дали е можеби ете и непредизвикувањето на заштитните механизми? Да. Нешто поради кое што ваквата култура и ваквото однесување на дел од луѓето во институциите поминува. Сега... Еве, вие сте на пример еден граѓански механизам, секако тоа е дел од граѓанскиот сектор. Колку луѓето се всушност обесхрабрени да се жалат на втор степен, на повисок суд, на повисока инстанца? Па повеќето од луѓето се обесхрабрени да се жалат. Она на што ние работиме и да ги охрабриме луѓето
да бараат заштита на своите права. Тоа е затоа што не веруваат или чини тоа кошта? Па, делумно затоа што кошта, делумно затоа што не веруваат во правдата. Постои една правна несигурност во Република Македонија во моментот. Би го кажала тоа низ пример, во последните 4 години во Република Македонија ромите, како најмаркинализирана група, беа враќени од граница, односно не им се дозволуваше да излезат надвор од државата. Само поради тоа што се роми, не од некоја друга причина. И ние поведовме доста постапки, нашето сдружение поддржа доста постапки, во кои постапки застапуваа адвокати, дел од тимот на нашето сдружение, каде што баравме да се утврди дискриминација, повреда на правото на еднаквост, расна профилација на граничниот премин, и мислам дека имаме околу 40 постапки поддржано. Тоа што е интересно е што многу тешко беше да се убедат луѓето дека имаат право да поберат заштита. Особено заради тоа што од другата страна се новише Министерството за внатрешни работи, луѓето беа навистина исплашени, вика, што ако дужам, што ќе се случи со мене и слично. Така да постои и таа... Може полошо да побинам, ако се жалам. Да, да. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Помнавте ромите како загрозена категорија на граѓани, до кои што тешко стига правдата. Ги спомнавте луѓето сиромашните, кои што имаат потреба од социјална помош, па тоа ги доведува во можеби некоја депривилегирана состојба. Кои се другите категории на граѓани до кои што тешко стига лицата правдата? Лицата со попреченост во Република Македонија, дали ментална, дали телесна. Социјално загрозените. Ги спомнавте, сиромашните. Жените. Децата. Посебно децата кои се во социјално загрозени семејства. Припадниците на ЛГБТ заедницата. Еве како посебно ранливо, ја би ги спомнал бремените жени. Бремените жени кои што работат на работи со договорно определено време. Што се случува? Работничката си работи супер, си е добро наградувана на работата, меѓутоа веднаш штом ќе соопшти дека она останала бремена, нема не да и биде продолжен договор за вработување. И она ќе остане без приход, некогаш недоволно за да ги имат 6 месеци кои што се потребни за да има право на продел. Да. Така да, повеќе се овие категории во кај нас што стварно имаат потреба и од правна заштита, меѓутоа и од поголем сенска институциите во однос на нив. Торов, имаш доволно информации за Славчо Митески. Беше поранешен директор на Селена. Една од двете, ако не беа, фабрики за сијалици во поранешна Сафарија. После тоа имаше на судска голгота 20-тина години, протестираше секој ден или речи секој ден пред судот во Штип. Денеска, односно вечера, би требало да имаме интервју со Славчо Витески, точно на таа тема. Така е. Славчо, бидејќи тоа е подготвено како интервју, мислам дека ќе ја на сите, за да малку влеземе и во темата. Подосно ќе го коментираме, да го слушнеме Славчо Витески. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Правдата е недопирлива за малите луѓе, но дали и за најупорните, за оние кои не се откажуваат. Нашиот соговорник е меѓу таа мала или голема група која не се откажува во потрагата на правдата. Тој 20 години се движи низ судските лавиринти. Мојот соговорник е Славчо Митевски, добро познат меѓу Штипјани па и пошироко. Дали правдата е достапна до сите? Па, веројатно за упорните и за оние што веруваат дека на крајот ќе стигнат до некој сатисфакција, е достапна. Но во мојот случај и во случајот на Македонија во последните 20 години е многу тешко. И со едните, и со другите, и со третите до правда тешко се доаѓа, бидејќи правосудниот систем во Република Македонија, тргнувајќи од тоа што се случува и во Штип, е буквално распаднат. И
Законите не лъжат, корупцията цвета, возовите одат понатам. А луѓето, малите, много тежко имаат и време, и живци, и здравје, и пари, бидејќи за да се гони правда треба да се трошат много пари. И затова много луѓе се откажуваат од таа работа и многу луѓе се незадоволни, не многу луѓе. Веројатно, ова го зборувам веќе почнав пред 20 години со одењето на Селена во стечај. Зошто 20 години ни судските лавиринти? Конкретно и кратко. Кратко, бидејќи тогаш станав стечен работник, добив решение од министерство, од заводот за вработување, тоа се викаше завод, кое што беше надбор од законот. Јас го обжалив, го обжалија и околу 150 души други. Другите се откажа у меѓувреме, бидејќи процесот жалба, министерство, тогаш беше Врховен суд, трета инстанца, се откажа, бидејќи нема ни живци, ни пари да целата постапка. Јас уше двојца, ја теравме постапката се уште, другите двајца ја завршија постапката, Бранко Ѓоргиев и Горица, а јас, мојата постапка пред Врховниот суд, пред сега е моментално пред Управниот суд, односно пред Министерството за труд и социјала, кај Фросина Ременски, и очекувам дека во 20-та година, ова е 20-та година, дека предметот ќе го решат. Во меѓувреме има над 15 пресуди на Управниот суд и 3 пресуди на Врховниот суд, а исто има една пресуда на Врховен суд за разумен рок и една пресуда на Европскиот суд за човекови права во Страсбур. Така да, не верувам дека има некој друг предмет таков. Ово е веќе веровали или не, имаше една рубрика во Политикен забавник. Така да, трагедијата на обичниот човек да ова го издржи е многу тешко. Јас, благодарение на подкрепата и од фамилијата, и од пријатели, и од другари, јас себе тука сум уште жив и здрав, и ја водам борбата. Јас, ако се сеќавате, 3 години протестирав сек еден ден во неделата пред судот со плакати, со подписи, собрав скоро 3000 подписи од граѓаните на Штип, дека нашето судство е или неписмено, или корумпирано. Имаше ли ефекти од сите тие протести? Како што рековте пред судот, 2 години, повеќе од 2 години? Да, па ефектите се тоа што во основниот суд во Штип, освен честни исклучоци и апелационниот суд, немам добиено предмет од луѓе кои што се заинтересирани само за лична корист. За се она што правдата е на последно место во судот, важат само пријателско, роднински, пари во прашање. Така, што треба или не треба да направи малиот човек за да дојде до правда? Не знам, ако тргнат по мојот пат, не знам дали да ја препорачам. Почетокот, многу години, голем дел од процесите кои што ја водев, беа се на терет на фамилијата. Така да, многу ме тоа кошташе, парично, што се вели, а секако и здравје, и мене и фамилијата. Арно, ама, искрено ви кажам, еве, неколку пресуди веќе имам добиено од Врховниот суд, не од Штип, во кој што правдата победува и се надевам дека она што е здравото во судството, во обвинителството, ќе најде начин да испливам површина. Бидејќи држава без правосудство, без судство, без обвинителство, не е држава. Таа е ръбет. Важна е и администрација, важни се извршни органи. Арно, ама судот е тој што гарантира дека тоа е држава. Инаку, без тоа нема држава. Ноќен експрес на канал 77. Радиовизија. Реклами.
Торов, го слушнавме Славчо Митевски. Аз заборав да кажам дека беше и градоначалник. Или тогаш, како се викаше, председател на собрание или извршен съвет. Бил моќен, па сега паднал. Е потврдена твојата теза. И моќните сакнуваат мали, која ќе изгубат моќите. Да. Запознен си со овој случај? Не во детали, меѓутоа го знам човекот, знам дека е упорен, упорно се бори за неговата правда, неговите права со години, така да едно од работите што и тој кажа е упорноста и дали може секој тоа да го постигне и да го издржи години, а здравје се троши и навистина таквите луѓе се ретки кои успеваат да издржат во таа борба за правда. Првиот случај во Страсбур добијан беше од адвокатот Торов. Точно или не точно? Да, кој квиз, да. И да не квиз, да. Така е. Накратко само околу тоа, за да можеме еден вовет да направиме во Страсбур како тема, како последна инстанца. Знам дека се добиени многу пари, се чудија сите како успеал Торов тоа да го... После тоа толку пари, таква сума не е добина. Мислам дека повеќе од 5-6 евра никој не ме добина. Па добро, тоа е најголема сума, 77 милиарди евра. Првиот предмет беше штета. Беше предмет за судење во неразумен рок. Како е обезбедена тој, како е... Тоа е дел од тактика која јас не би сакал овака во јавност да ја кажувам, бидејќи тоа е дел од начин на одбрана или начин на презентирање на предмет како можеш да извлечеш штета што поголем. Предмет е... Има ли некои специфики што треба да ги знае секој граѓанин кој што ќе дојде во таква ситуација да се жали во Страсбур? Процедури, да, менталитет, или таму на вистина правдата е слепа, таму не гледа ни лево ни десно? Треба многу знање и многу искуство. Вежбање во Страсбур 90% е осудено на неуспех. Има комплицирани процедури, различни, многу различни од нашето право домашно овде, многу од колегите и во тој дел не са едуцирани или се движат или работат на начин како што се работи по нашите судови, меѓутоа тоа е сосем различно. Така да и за да обезбедите правда ви треба покрај случај и добра одбрана и добро застапување. Јас сум Кире Елковски. Душко се наоѓа ментално во Германија и избега од притисоци од полицијата и судството. Следното нешто што го знаеше јавноста е дека добиеме судски од случај и дека нели се очекуваше напротив нешто друго, сега да ја добие сатисфакцијата. Што се случи во меѓувреме? Имаше повеќе критични пријави за протестите во Битола што беше шарената револуција, потоа се случи уште една критична пријава, Бајаги нападнал некој полицаец, па уште една за протестите пред Сричата на ВМР ДПМН е во Скопје, така да беше изрелутиран и мораше да ги поднеси тие присузи, мораше да ги замени. Што работи сега таму или баразил? Моментално ништо. Там е некако политички азил. Аха, а баразил во Германија? Да. Револутиранат се тоа што му се случва? Да. Имаше големи присузи, така да мораше да не напушти државата. Дали вие, како другар, имавте реперкуси поради близкоста? Зато што обично во такви случаи сите тие кои што се близки или близки во наводници знаат да свртат гръб, да се тргнат, да не се дружат, да не комуницираат, за да не ги видат оние други. Или да послужат за преку нив да некој да праќа пораки. Да. Значи, ние со Душко живееме повеќе години, се познаваме, така да истите работи ми се случуваат и мене. Сепак ние никогаш не се разделивме, затоа што во 2010-2011 ги предводе с протестите со тутунарите. Истиот проблем се случува и ке мене. Обвинување, кривични пријави,
моментално на 4 на октомври сум во основното правителство во Скопје, кривична пријава за учество во толпа за пред седиштето на ВМРО-ТПМН, кривична пријава за учество во толпа пред општина Битола, кривична пријава за заради сликање на надписи ниви, не знам, во општина Могила. Значи, повеќе од 7 или 8 кривични пријави моментално има и за мене, однесено. Како се снаоѓате со правната помош? Помага ли некој или? Со правната помош сами се снаоѓаме. Повеќето правници кои ја знаат вистината ни излегуваат во пресред поради големите трошоци. Адвокати имате ангажирано? Да, имаме адвокати кои самите адвокати ми се нудат да ми помогнат за тоа што ја знаат, дека не е тоа што, за тоа што сме обвинети. Не сме виновни. Предно ако го слушнавте примерот со Славчо Митески и самите правници тука, адвокати, еден збор каже, браво за упорност. Вие сте упорен, и тоа неспоредливи се годините поминати од страна на Славчо Митески и вашите години. Дали надежта по полека ја губите или верувате во правдата, иако е спора? Јас верувам во правдата и јас имав намера да заминам од државата заедно со Душко, ама верувам и верувам дека нешто ќе се промени во оваа држава и правдата ќе излезе на видели на кога да е. Благодарам за увајањето. Имате ли уште нешто да побарате помош од господата тука во студиото? Совет? Ви благодарам, поздрав до сите слушатели на канал 77, значи упорачувам на сите што се гонети, обвинувани без потреба да издржат, правдата ќе победи во секој случај. Радио Визија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Трајчеторов, Гоце Коцевски, Јасна, Арангелови Кроченец. Да ви го честитам роден денот од со моја лична прича, затоа што се сеќавам кога се канал. Јас многу би сакал да е тоа мој роден ден, 25 години. Да. Јас кога јас за тебе ако столе или слично и се да се поздравиме онака. Е така. Толку за вечер. Секој роден. Да. Благодарам што дојдовте. Благодариме на поканата. Да слушаме во понеделник исто време. Извршен продуцент Горан Гаврилов, проект менеджер Слободанка Блажевска, директор на проектот Весна Коловска, водители Столе Наумов, Петрица Речини, Зора Маджовски, графика и видео Лазар Малинов, камера и монтажа Трајче Гогов, аудиомиксер Зора Ристовски, електроинженер и организатор Методи Михайлов, промоција и маркетинг Снежана Мицевска, социјални медиуми Зора Маджовски и Вања Мицевска, продукција канал 77 Радиовизија, октомври 2016.